Моментално сум осма на светската сениорска ранг листа до 62 килограми. Го сакам теквондо поради специфичноста на техниките и адреналинот кој што ми го дава во борбите, тоа чувство да победувам, да бидам најдобра. Јас сум Илијана Рилик, имам 20 години и тренирам теквондо. Мислам дека првиот турнир го имав загубено. Бидејќи бев малечка и не бев толку уште навлезена во овој спорт, не го сватив тој пораз многу сериозно. Секој нареден турнир, победа, победа и тука се роди мојата љубов кон овој спорт. Мојот прв успех беше 2020 година на Президент куп во Шведска, каде што иако не очекувавме да земеме медал на толку голем турнир, ние земавме бронзен медал, а пред нас беа само Русија и Америка. Моите најголеми успеси се бронзен медал на Европското првенство до 21 година, пето место на Европските игри во Краков, Полска и прво место на Европско клупско првенство во Естонија. Во Македонија немам толку многу со кого да работам и поради тоа често одиме во странство на тренинг кампови, да работам со подобри од мене. Мојата најголема цел е да успеам да се квалификувам на Олимписките игри во Париз, но не само да се квалификуваме, туку и да земеме медал. Кога не верувам во себе, тој верува во мене дека може да успееме и пред секоја борба многу разговараме. Мојата порака до младите е да спортуваат било кој спорт, бидејќи секој спорт има свои бенефиции, освен здравствените и физичкиот изглед. Тука доаѓа и дружбата, пријателството, тренинг камповите. Исто така, секое дете се стекнува со дисциплина, почит, самоконтрола, кои што подоцна ќе му помогнат во животот да се соочи со проблемите. А мојата порака до институциите е да вложуваат колку што можат повеќе во спортот, бидејќи за едно здраво спортско општество потребно ни е спорт.